Добър ден, ученици! Добре дойдовте на новия час по история. Аз съм Магдалина Илиевска Трайковска и наставник по история в основното училище Гоце Делчево Аеродром. Новата наставна съдържина, която ще трябва да съвладаме овој час, е Албания во Првата светска война. Овој час трябва да научиме, односно трябва да знаеме да објасниме окупацијата на Албанија, да знаеме да ја опишеме положбата на албанскиот народ во време на Првата светска војна, да знаеме што предвидува Лондонскиот таен договор и да го опишеме развојот на народното движење во текот на војната. Да видиме на почетокот каква била окупацијата на Албанија. Инаку, почетокот на војната имал тешки последици за независноста на Албанија, бидејќи државите гаранти на границите на независна Албанија влегле во меѓусебна војна, па така Србија, Црна Гора, Грција, а потоа и Италија, Франција, Бугарија и Австро-Унгарија окупирале делови од албанската територија. Имате на карта на слайдот прикажана поделбата на Албанија во периодот од 1914 година до 1916 година во различни бои прикажана како изгледа поделбата. Најпрво, по-конкретно да објасниме, Србија преку Македонија и Косово се пробила до албанското крајбрежје и го зазела Драч. Црна Гора ја окупирала северна Албанија, земајќи го Скадар. Грција ја окупирала јужна Албанија со Гирокастро, Сазан и Корча. Тоа било во октомври 1914 година, а подоцна тие се окупирани од Франција. Италија ја окупирала Валона, Химара и Тепелена, продирајќи и до Гирокастро, Саранда. Од 1916 година поголем дел од Албанија го заземала и Австро-Унгарија. Така да од ова може да заклучиме дека северниот и средишниот дел од Албанија биле окупирани од војските на централните сили, додека пак јужните делови се окупирани од војските на Антантата. Положбата на народот во Албанија била многу тешка. Албанија била подложена на големи материјални разорнувања и човечки жртви. Во 1915 година, помеѓу силите на Антантата и Италија е подписан Лондонски таен договор. Имено во Лондон, помеѓу владите на земите членки на Антантата и Италија е подписан овој договор и според договорот за учество во војната од страна на Антантата, Италија требало да ги добие Валона и Сазан. Исто така, со договорот било предвидено, доколку постои потреба, Антантата да ги задоволи освивачките апетити на Србија, Црна Гора, Грција со територијални одстапки во Албанија. Затоа може да заклучиме дека овој договор бил спротивен на желбите на албанскиот народ, бидејќи била укината независноста на Албанија. На илустрациве ви се прикажани делот, односно учество на албанските војски во Првата светска војна. Каков бил развојот на народното движење на албанците, да видиме? Во планините се формирале вооружени чети, додека во останатите области, во внатрешноста се формирале тајни комитети. Во 1916 година во Елбасан се направиле напори да се формира влада и да се свика конгрес, меѓутоа австро-унгарските освојувачи ја попречиле ова намера. Успешно било народното движење во околината на Корча. Таму француските воени власти подпишале договор со албанците за прогласување автономија на Корчанската област. Тогаш е формирана и албанска администрација на чело со Темистокле Гермени, кој што го имате на слика на слайдот.
Меѓутоа, нема да трае ова долго, бидејќи веќе во февруари 1970 година француските воени власти го укинале договорот и го стрелале Темистокле. Крајот на војната за Албанија, односно албанците, го дочекале политички распарчени. Албанија била војно окупирана од државите победнички. Имено, француските сили продолжиле да ги држат подрачјата на Корча и Поградец, додека пак италијанските сили го држале поголемиот дел од Албанија заедно со Скадар. Војната предизвикала големи разорувања и штети во Албанија, биле уништени многу градови и села, а стопанските гранки, односно земјоделството и сточарството, биле речиси уништени. Со ова завршуваме темата Европа, Балканот и Македонија во Првата светска војна. Ви благодарам за вниманието и се гледаме на нареден час.